Кочани годинава ќе биде домаќин на 48-то издание на Драмскиот аматерски фестивал, кој ќе започне на 28 мај и ќе трае до 2 јуни. Селекторот на ДАФ веќе ги избра аматерските драмски групи за учество на Аматерскиот драмски фестивал. Подготовките се во завршна фаза околу изборот на претставите. Селекторот има доста работа, имаме пријавено 32 претстави, три се од странство, 29 се од нашата држава, од најразлични аматерски и театарски другарства. Имаме пријавено поголем број на аматерски драмски претстави кои што се од наши автори. Исто така и тоа е податок кој радува. Се обидуваме да внесеме и некои одредени новини, што би било. Во делот на подготовките имаме интензивна соработка со градоначалникот и службите во локалната самоуправа. Заинтересирани се за навистина квалитетно организирање на фестивалот, со поголемо внимание се однесуваат кон него, се обидуваме да внесеме и некои одредени новини, што би било за поздравување и дека на таа линија треба и да продолжиме да соработуваме. Соработката со Центарот за култура исто така е на високо ниво. Сите технички услови гледаме да бидат и да ги направиме во тој момент да бидат во служба на аматерските драмски ансамбли, што од технички аспект, што од услови за посетителите, за удобноста во гледалиштето и на крајот сепак уште сега би рекол порака до нашите сограѓани да можат што во поголем број да ги посетат театарските претстави. Во рамките на 48-то издание на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани ќе бидат приредени и неколку придружни